Па тоа е тој kitchen cabinet на Мицко. Тоа се луѓето од најголема доверба, кои што ги вршат операциите, кои што се надвор, на граница или надвор од законот. Значи, не ме почитувате доволно, не се однесувате кон мене како политичко мало божество, пошто Мицковски е најголемото божество, Зевс. Бидејќи не се однесувате кон мене како божество, не ми се веднете, сега ќе видите што можам ја. Е, ова е преводот на оваа гестикулација на оваа персона што се претставува како министер за финансии. Да. И Палчо е инструментализиран да го растури отпорот за промена на името. Според мене. Сега ќе се јавува он таму од затвор, ќе пишува. Да, пишува. Негов проблем. Не ме интересира. Љупчо. Јас го видов кој тип на човек е. Он беше спојката меѓу Верушевски и Многу легитимно прашање. Каде се тие странски инвестиции? Оти Мицко се пофали у скапа пиар пропагандистичка кампања дека донел инвестиции. Никој не ги видел, никој не знае каде се, негде можеби се сечени некакви ленти, конкретни објекти нема. 1500 не знам колку вработувања, каде се?